Господинот Митовска, проблемот на оваа влада е што не ги решава клучните проблеми и клучните прашања на граѓаните на Република Македонија. Ќе ви кажам директен пример. Пред месец и пол, два, премиерот Заев ги прими вработените од Југохром. И што е резултатот од тоа? Југохром со 700 луѓе и понатаму не работи. Бевме сведоци каде што невладините организации блиски до СДСМ со години и со години тераа хајка да се затвори Југохром. И успеа во тоа. Се затвори Југохром, 700 луѓе појдоа дома. Абер нема Југохром да се отвори. А гледаме деновиве дека загадувањето на Тетово, ова лето, оваа недела, денес, завчера, пред 10 дена, никогаш не било поголемо. Значи, пред 4 дена имавме 20 пати поголемо загадување во Тетово во сред лето, одошто максимално дозволеното загадување со ПМ честички. 20 пати е 2000 проценти. 2000 проценти поголемо отколку максималното загадување колку што е дозволено. Покрај тоа што е затворен Југохром, исто така во зима проблем е греењето на дрва, затоа што оџаците од куќите нормално го загадуваат воздухот и во Тетово и во околните приградски населби. Целата вина се свали на Југохром од страна на НВО претприемачите, кои што немаат ништо друга работа, освен тоа да прават хајки против главниот индустриски капацитет во Полошкиот регион. И, господјо Митовска, ако може, значи, ово, значи, вакви дофрлања, банери и така натаму, нека им служи тоа на чест. Господјо Митовска, значи, тоа е проблемот. И сега наместо во Јегуновце, во Теарце, во Тетово, во Полошкиот регион, да се зборува за отворањето на Југохром или да се збори за нови фабрики во Тирс Тетово, затоа што не е доволно само една фабрика како што е Леар во Тирс Тетово да има, потребно е да има повеќе, уште повеќе луѓе да се вработат, уште повеќе да расте цената на работната рака, да се зголемуваат платите, нова Тирс да се направи во Гостивар како што се направи во Тетово, да се донесе гас од гасификација, да се намали загадувањето, тие сакаат да се зборува исклучиво и само за политички прогон. Тоа може да упали еден месец, два месеци, три месеци, но секој ден се повеќе граѓаните велат: „Дајте резултати, дајте вработување.“ Граѓаните велат: „Зголемете ги платите“, не ги зголемуваат. Граѓаните велат: „Зголемете ги пензиите“, не ги зголемуваат. Благодарам. Доаѓа фактурата од граѓаните затоа што поддржаа оваа штетна влада. Ѓорчев, благодарам.